Повеќе години наназад државните карате првенства се одржуваа во Скопје, па што скоро ќе дојде на ред и нашиот град. Сѐ почестите успеси на штипските каратисти на големите меѓународни натпреварувања резултираа со одржување на ова државно првенство за сениори. На првенството ќе настапат над 80 каратисти од цела Македонија. Љубителите на каратето во Штип ќе имаат можност на лице место да се уверат во квалитетите на сите наши учесници во Премиер лигата, која што се одржа во Дубаи и на која нашиот Емил Павлов освои сребрен медал. Покрај Емил Павлов, на првенството ќе настапат уште и штипјаните Жарко Арсовски, Сашко Патраклиев, Јована Ѓоргиева, Бојана Манева, но тука списокот не завршува и можно е да се дополни со уште неколку штипски каратисти. Инаку ова првенство ќе биде еден вид филтер за состав на македонската репрезентација за Балканско првенство и секако за Европското првенство во Нови Сад, Република Србија, кој ќе се одржи од 10 до 13 мај, но и за Светското првенство кој ќе се одржи од 6 до 11 ноември во Мадрид, Шпанија. Државното карате првенство за сениори ќе се одржи во спортската сала Јордан Мијалков во Штип утре сабота со почеток во 10 часот.